61 и амандман е прифатен, нешто што значи дека, би кажал, вклученоста и инволвираноста на сите пратенички групи е застапена и тоа е за поздравување. Сметам дека овој закон ќе реши доста системски проблеми и неговото влегување во сила ќе значи дека ќе добиеме еден енергетски систем кој што ќе биде стабилен, од ова ќе имаат корист и стопанството и домаќинствата, така да еден позитивен пример кој што треба и ние како пратеници да го следиме, но нека биде и порака до сите институции од извршната власт дека ова е единствен исправен начин како да се носат вакви системски закони со најширока можна инволвираност на сите засегнати страни. Комисијата за економски прашања, труд и енергетска политика го проследува предлогот на законот за енергетика на натамошна постапка во Собранието. За известител на седницата на Собранието, комисијата го определува пратеникот Малиша Станковиќ. Констатирам дека дневниот ред на 26-та седница на Комисијата за економски прашања, труд и енергетска политика е исцрпен. Ја затварам седницата и ви благодарам за присуството.